Најмногу места и најголем избор на профили има во Средното стручно општинско училиште Моша Пијаде, популарното земјоделско и годинава со стандардните струки: сообраќајна, машинска, земјоделско-ветеринарна, угостителско-туристичка, електротехничка, градежно-геодетска и шумарско-дрвопреработувачка. Медицинското Никола Штејн ги нуди сите здравствени струки и козметички техничар, додека во текстилното Ѓоце Стојчевски завршените основци можат да изберат меѓу текстилно-кожарската, хемиско-технолошката и новото уметничко образование. Во двете гимназии, економското и државното музичко училиште, остануваат истите насоки, но од секторот за јавни дејности велат дека се работи на зајакнување и одржување на стандардите кои се воспоставени пред се во гимназиското и медицинското образование. Зајакнување на гимназиското образование, ограничен број на ученици примени во медицинското училиште, каде што ќе имаме елитни училишта од овие два профили. Тоа директно влијае врз подобрување на квалитетот на образованието и насочување на учениците во средностручните училишта. Според раководителот Ахмед Ќазими, за годинава се најавуваат и новини, пред се во гимназиското образование. Веќе од прва година учениците ќе може да се определат за една од трите насоки, значи природно-математичка насока, општествена насока и хуманитарна артистичка насока. И овие профили ќе може учениците од прва година да се определат, не како што беше порано во трета година. И бевме ние подготвени и за воведување на Кембридж системот за од прва година во средното образование, но според најавите од Министерството за образование и наука, после изгледа дека ќе има одложување на овој процес. Ние сме и за тоа подготвени. За запишување на завршените основци во средните училишта потребно е исполнување на одредени услови, пред се бројот на поени за секој профил одделно. Најмногу 70 поени се потребни за медицински сестри, забни, лабораториски, фармацевски и физиотерапевски техничари, додека за гимназиско и економско образование тие се позиционирани на 60. Најмалку 30 минимум поени добиени од основното образование потребни се за струките автомеханичар, градинар, готвач, конфекционер, болничар и други. Првото пријавување во јунскиот рок е утре и в среда, додека второто е на 5 јули. Слободните места ќе се пополнуваат и на 24 август, стои во конкурсот за запишување во јавните средни училишта за следната 2017-2018 учебна година.